Високите сметки заструе граѓаните да си ги плаќаат сами, а владината помош да се насочи само кон социјално декласираните семејства, порачуваат од ММФ. Земјите треба да ги заштитат само најранливите домакинства со насочена подршка, но постојните политики насочена кон заштита на сите потрошувачи од зголемените цени ќе ги загрозат европските економии. Владите треба да ги остават потрошувачите да го сносат товарот, бидејќи многу земји се на работна рецесија и ќе ја обесхрабрат енергетската транзиција. Велат од ММФ, освен за струјата, препораката се однесува и за горивот. Владите треба да дозволат зголемување на цените на горивото, целосно да се пренесе на крајните корисници со цел да се потикнат за штедата на енергија и преминот од фосилни горива. Пишува на блог Европската филијала на ММФ. На овие препораки од Меѓународниот монетарен фонд реагираа од труд и социјала. Министерството за труд и социјална политика со оглед дека вонредните околности со пандемијата се завршени, ги известува граѓаните дека олеснетиот пристап до правото на гарантиран минимална помош престанува да важи и корисниците на гарантирана минимална помош ќе остварат паричен додаток заради покривање на дел од трошоците за потрошувачка на енергенци во домакинството за месеците од октомври до март. Стои во писменото соопштение од труд и социјала. За граѓаните, со оглед на се што се случува во економијата, цената на струјата е скапа и сега и без државна помош не знаат како ќе ги платат сметки.